Моето име е Билјана Станковска Арсова, основач и управител на Капитал финансиски центар, друштво за финансиско советување и едукација. Капитал финансиски центар го создадовме врз основа на потребите, долгогодишната соработка и довербата од клиентите, со цел на еден професионален начин и малку поинаков начин да им ги приближиме финансиските инструменти кои постојат на македонскиот пазар. Концептот за создавање на независно друштво кое што ќе се занимава со финансиско советување и едукација, кај мене се развиваше, усовршуваше во текот на две децении, во кои јас професионално бев ангажирана на пазарот на капитал во областа на личните финансии и инвестирањето. Мојата визија беше и се оствари, односно стана реалност, клиентот покрај продуктот да добие и професионална едукација за да ги разбере подобро личните финансии и на тој начин да може многу побрзо да ги оствари личните и семејните финансиски цели. Во рамките на нашето работење соработуваме со повеќе финансиски институции. Би ги споменала Друштвото за управување со инвестициски фондови, КП Публикум Инвест, Триглав пензиско друштво и како најблиска куќа со која соработуваме, тоа е единственото друштво за инвестициско советување во Македонија, Capital Asset Management, со кој имаме заеднички бренд. Денеска во услови на голема инфлација, една од најважните работи што треба да ја знаат граѓаните е тоа како да ја зачуваат вредноста на парите. Се обидуваме, одржувајќи едукативни работилници, на граѓаните да им ги доближиме можностите кои што ги нуди пазарот на капитал, како вложувајќи во акции и акциски инвестициски фондови да создадат имот, да создадат капитал кој што ќе ја обезбеди нивната финансиска независност. Работејќи во сектор финансии со години, во мојата кариера имаше доста успони и падови, полесни и потешки времиња, но она што можам да го нагласам е дека секогаш бев упорна во остварување на своите цели и едноставно не се откажав. Секогаш верував дека ова што го работам вреди и еден ден секако ќе вроди со голем плод. Во однос на успешноста во работењето, можеби не сум најуспешна во мојата работа, но она што секогаш се трудам да го направам е да дадам максимално од себе, сѐ со цел да им помогнам на граѓаните во остварувањето на нивните цели. Пресудно да опстанам во овој свет беше мојата доследност, професионална, би рекла, професионален пристап во работата и волјата. Голема заслуга за мојот кариерен развој секако има мојот деловен партнер, како и соработниците кои неуморно ме следат овие години, многу години поред во сите мои потфати. Се разбира, сета моја успешност, сето моје издигнување во кариерата, остварените резултати, никако не можев да ги остварам без безусловната поддршка од мојот сопруг, децата и родителите, кои што уште од самите почетоци беа постојано со мене и ми беа како ветар во грбот. Овој предизвик да станам претприемач во финансиски сектор беше на почетокот голем чекор за мене, посебно затоа што кога почнував имав 28 години, две двегодишни деца и влегов во води кои што не беа соодветни на моето студирање, на завршените студии и на работата што претходно ја работев. Секако, се пронајдов себе си, во делот на финансискиот сектор и она што е, би рекла, клучно е тоа што секогаш кога ќе наидев на некој ѕид или неразбирање на нештата, со макотрпна работа, со многу вложување на време и енергија, наоѓав начини да ги премостам и да поминам низ тие ѕидови. Со сигурност можам да кажам дека мојот животен потег да станам претприемач ме научи на нови доблести. Според мене нема никаква разлика меѓу машко и женско претприемништво. Разликата е само тоа што кога се работи за женско претприемништво, основач, управител и двигател на бизнисот е жена. Инаку, генерално, во претприемништвото две компоненти се суштински важни. Тоа е можноста да се, односно желбата да се преземе ризик од една страна и изнаоѓањето на креативни решенија за да се оствари профит. Значи, превземениот ризик за остварување профит. Денес да се биде жена претприемач во Македонија не е лесно, меѓутоа е интересно, би рекла. Секако дека претприемништвото значи дека треба да превземете одговорност, треба самите себе си постојано да се мотивирате, дека одиме на тој пат, сме тргнале на еден пат за да успееме, не смееме да се откажуваме, треба секогаш да имаме ентузијазам, желба за успех, вредно да работиме и едноставно секогаш ќе имаме во текот на развивањето на бизнисот одредени пречки. Пречките се надминуваат исклучително со упорност, истрајност и трпение, би рекла. И тоа е она што јас можам да забележам во последните години, како подлабоко навлегувам во претприемничките води, толку повеќе ги имам тие особини, односно кај мене ги забележувам како поистакнати или поразвиени.